Тиква беше денес на менито во штипските градинки, која по повод Светскиот ден на храната ја подготвија децата со родителите. Бидејќи тиквата е предвесник на есента и децата заедно со родителите ја подготвија оваа храна, која што морам да признаам е доста креативна. Се потрудиле навистина и на тој начин ги учиме и ги воспитуваме децата да стекнат здрави навики за здрава исхрана. Во сите клонови по повод овој ден се подготвува, секаде проектот е ист. Храната потоа ќе биде уредно спакувана и ќе биде поклонета на луѓето од социјалните категории. Градењето здрави навики е основниот предизвик на педагошкиот тим од детските градинки, кога во прашање е здравата исхрана. Така, секако дека се важни, бидејќи начинот на здрава исхрана е многу важен за детскиот развој, бидејќи со здрави деца можеме да имаме и здрава средина во која што живееме. Каков тип на храна се подготвува во нашите градинки? Се трудиме квалитетот на храната да биде на највисоко ниво. Даваме два оброка дневно, тоа е доручек и ручек, со две ужини, од која што едната е задолжително овошје, така да се трудиме на максимално ниво и храната и хигиената да бидат 100% и да бидат здрави. Весели, задоволни помошници и кувари и мајстори на менито денес беа и децата. Тиква. Баба ми ја даде. Ја подготви бомбици. Подготвија со мама, ја и баба. Тиква. Бомбици. Кој ги направи? Со мама. Во однос на тоа што најмногу децата сакаат, тие денес беа искрени. Јабука. Тиквата ми е најомилена. Тиква. Шпагети. Од Астибовата, но и другите градинки во Штип најавуваат дека менито на храна постојано ќе биде усогласувано со стандардите за здрава храна, за што веќе се изработува и посебна програма, која значително ќе го подигне квалитетот.